Кажете ми, тука гледам има и некој магазин. Ова што е? Е, магазинот е многу интересен. Има приказни за многу познати личности, како, на пример, Амелија Ерхарт, патување во Франција, игри, лабиринти и многу други забавни активности. Исто кога ќе го купиш магазинот, ќе добиеш специјални сликички што можеш да ги лепиш во албумот. Аха, тие се овие? Да. Да. Е, па ајде тогаш да купиме еден магазин, албум и сликички. Јипи рипи, така викаше Биби? Не, не, не. А, Боби така вика. Ајде сега да видиме што има во магазинот. Вас од магазинот што ви е омилено? Мене омилено ми е Роналдо да Винчи, Мона Лиза во Франција. А, и во Франција одат Биби. Јас не сум бил во Франција, они отидоа. Мила, тебе што ти е омилено? Мене омилен ми е Има лавиринт да решаваш. Е, па јас тоа го решив многу брзо. Во самиот магазин има басни. Да. Што е гравитација, знаете ли? Гравитација е сила што ги привлекува телата кон центарот на земјата, тоа сме го учеле во школа. Браво, да пукне. Креативен предизвик. Заедно другарчиња подгответе супер фанки предизвик за сите што веќе имате дупли сликички од албумот. Значи не само што може да се менуваме, ние може да ги користиме тука дуплите сликички. Правам тука, ги ставам сликички и си правам моја приказна. Да. Тука секој може што сака да се смисли. Е па авторот на најкреативната приказна ќе има специјални гости на неговиот роден. Маскотите на Биби Боби. Ќе дојдат Биби Боби на роден ден. Да. Ова никаде го нема. Најдобрите приказни добиваат од Биби Боби на роден ден им дојдат. Да. Одма правам приказна. Одма правам приказна. Значи, Биби Боби си биле во шумата. Зло гледале нешто на небото. Тоа се вештерката и како се вика? Филимена. Филимена. Ама вештерката ја заробила Филимена. Да. Сега Биби ги вика на помош сите животни да дојдат да помогнат да ја ослободат Филимена. Да. И змејот доаѓа. И доаѓа змејот. Доаѓа змејот на помош. Ја зарабуваат вештерката. Ја зарабуваат вештерката, таа се лути и ние ја ослободуваме Филимена и на крај со нејзе заедно срекно си играме.